Псалм 50 според православниот превод, а Псалм 51 според останатите преводи. Помилуј ме, Боже, поради големата Твоја милост и заради големата Твоја добрина избриши ги беззаконијата мои. Измиј ме темелно од моето беззаконие и очисти ме од мојот грев, зашто престапите мои ги знам и мојот грев е секогаш пред мене. Против Тебе, само против Тебе згрешив и пред Тебе зло извршив, така што Ти си праведен кога ќе пресудиш и беспрекорен кога ќе судиш. Ете, грешен сум роден, грешник уште од кога ме зачна мајка ми. Ти ја сакаш вистината во срцето и внатре во мене ме учиш на мудроста Твоја. Пороси ме со исоп и ќе бидам чист, изми ме и ќе бидам побел од снег. Дај ми да чујам радост и веселба, нека се зарадуваат коските што Ти ми ги здроби. Одврати го лицето свое од гревовите мои и избриши ги сите мои беззаконија. Создај чисто срце во мене, Боже, и нов и прав дух стави во мене. Не отфрлај ме од лицето свое и Светиот Дух Твој не одземај го од мене. Врати ми ја радоста на спасението од Тебе и благороден дух зацврсти во мене. Тогаш ќе ги научам престапниците да одат по Твоите патишта и грешниците кон Тебе ќе се обраќаат. Ослободи ме од пролеаната крв, Боже, Боже на моето спасение, јазикот мој ќе пее за Твоето избавување. Господи, отвори ја устата моја и устата моја ќе ја објави похвалата Твоја. Зашто жртви не Ти се мили, кога би Ти принел сепаленици, Ти не би ги примил. Жртвата пред Бога е срушен дух, срце понизно и смирено. Ти, Боже, не отфрлуваш. Господи, направи му добро на Сион, според благоволението свое, обнови ги ѕидовите ерусалимски. Тогаш ќе Ти бидат угодни жртвите на правдата, вознесувањата и жртвите сепаленици. Тогаш на Твојот олтар ќе принесуваат телци.